Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. И Сина, и Святий Дух. Аминь. Возлюбленный Бог Христа, Бога, братья и сестры, Најпрво сакам да ве известам дека последната недела ќе служиме пред два дни до Света Литургија, како во секоја недела, но во истиот ден вечерта, во 23 часот, ќе служиме сенокно бдение во чест на Светиот Маченик Бонифаци. Слушности, таа вечер му ја посветуваме на Бога и Богородица Мајка, но и на сите браќи и сестри кои што во тој ден губат глава во паганските баханалии заради еден празник кој што нема никаква посебна смисла. Ние во тој ден, во таа вечер, ќе се молиме Богу Господ да ги чува од секое зло тие наши изгубени браќа и сестри. Ние тоа сенокшно бдение во тој ден го служиме традиционално секоја година во тој ден. А веднаш потоа почува последната седмица од Божичниот пост, кој што на крајот ќе го крунисаме со радоста од раѓањето на Богочовекот Христос во јаслите на Витлеемскиот верте. Браќи и сестри, секоја недела и секоја евангелско четиво што го читаме во тој ден има или носи посебни пораки до кои што треба да држиме сите ние. И не само да ги слушаме, туку и да ги послушаме, да ги претвориме во наш собствен живот, бидејќи нивната порака е исклучително важна за нас сите, за спасението на човекот и за спасението на свет. И во денешното свето евангелие, напишано од светиот апостол и евангелист Лука, целосно може секој од нас себе си да се најде. Но во нив се отсликани и вистинските духовни состојби во кои што живее човекот или човештвото воопшто. Станува збор за една реална историска повест за 10 лепрозни жители на градот Ерусалим, кој што го сретнале Христа Господа и откако го познале кој е, на сиот глас викале по него и ја барале неговата помош, точно именувајќи го неговото име. Христос, како некој кој што се знае и кому никој ништо не треба да објаснува, ги повикал 10 лепрозни и им кажал да отидат и да им се јават, односно да им се откријат такви какви што се на нивните свештеници. На пат за накај свештениците, тие целосно биле излечени од лепрата, а сите ние знаеме за тежината на таа болест, затоа дека е, речи си, неизлечлива и дека трае долго и предизвикува страшни
Бог ти на телото и на душата, бидејќи телото под действо на таа болест е во фаза на целосно распаѓање. Целото гнои и предизвикува болка. Од сите 10 излечени лепрозни, само еден од нив решил да се врати назад и да му се заблагодари на лекарот, на исцелител, на Христа Господа, за здравието што го доби. И Христос, кога дошол тој човек да му се заблагодари, го прашал, па не ли бевте 10 души? Каде се другите 9? И тој еден, вели Христос, од 10-те не беше евреј, не беше член на старозаветниот избран народ, туку другородец. Му припаѓаше на самаријанскиот народ, со кого што еврејскиот народ до денешен не наоѓа начин да воспостави нормални, пријателски, братски и секакви други односи. Тоа што се случи со 10-те исцелени лепрозни болни, браќа и сестри, и самите знаете дека е нешто што небројни пати се повторува во животот на Светата Црква Христова. Јас сум еден од сведоците на тоа дека во ова светилиште на Богородица Мајка, по незините свети молитви, лекарот на сите лекари и лекот на сите лекови Христос небројно луѓе излекувал, израдувал. Но, внимавајте, малкумина од нив се вратиле да му заблагодарат на Христа Господа и на Богородица. Јас сум сведок на таа вистина. Сведок. Немам деца, Господи. Богородице, давај дете. Ке им даде, Господете. Никогаш повеќе во црква не влегува. Успеале да го преважат Господа. Лукаво создано, препреден. А што ќе се случува потоа со тоа дете? Вовсто не се прашува. Зашто грижата на Бога за тоа дете треба да биде одраѓање до смрт и потоа ни сите вечности. А и нам ни е колку да го превариме Бога, да го добиеме своето. А потоа, Господ не знае за шега, има една анекдота за еден рибар од Охрид, кој што го молел Бога да фати една риба. И таа риба, ако ја фати, ќе му ја подари нему, односно на свети Никон. И во тој час трската заиграла и тој фатил огромна риба. Ама кога видел полкава е, рекола би свети Никола, риба, ќе си ја однесам дома. Во истиот час таа скокнава и се вратила во езер. А рибарот искоментирал, па ти свети Никола не знаеш за шега. Такви сме. Простете ми што во бесета кажам една проста народна анекдота, а и вистинита, браќа и сестри. Вистинита. Добро е да си ги преиспитаме нашите животи и нашиот однос, нашата релација спрема Бога и ближните околу себе си. Најпосле и кон самите себе си. Се додека не го направиме тоа,
ние ќе живееме уверени дека можеме Бога да го прелажиме. Нема да постиме, а ќе се причестуваме. Нема да се молиме, а ќе се причестуваме. Нема да се исповедаме, а ќе се причестуваме. Зашто Бог е глуп, тој не може да ги разбере нашите итрини. Но не мислиме за последици. Не мислиме за последици. А последиците се, браќи и сестри, страшни. Има една убава мисла запишана во Светото Писмо. Родителите јадеа зелено грозје, а на децата им трнеа загуб. Па не бојте тоа да го заборава. И трудете се. Не само вие, туку и вашите деца редовно да доаѓаат на Света Литургија, да се црквува, да станат вистински црковни битија, вистински православни личности, достојни за Бога и вистински пример за сите во овој град, во оваа земја и на оваа планета. Господ милостив, оној кој што прими тело и стана човек, за да ни се приближи максимално, за целосно да ни се приближи и за целосно да ни се открие, за целосно да го познаем, се понижи, браќи и сестри, покрај сите наши лукавства, покрај сета наша препреденост, знаејќи не точно какви сме, и животот го даде за нас. А ние не сакаме да му возвратиме со една евхаристија, со една благодарност. Ама таа благодарност не смее да биде фразеолошка. Само празно изговорен збор, туку збор зад кој што ќе застанеме со целиот наш живот. Амин. Амин.